Најдоцна од август ќе започне изградбата на фекалниот канализационен систем во Штипската населба Железничка. Овој комунален проблем таму е доминантен од постоењето на населбата, но пари и други услови се обезбедени дури сега. Со започнување на активностите за изведба на линија 2, очекувам некаде во летниот период, во летните месеци, да се навлезе со работа на една од фазите на канализационната мрежа во населба Железничка и веќе кон крајот на годината и почетокот на наредната година веќе да жителите добијат канализација и го решат долгогодишниот проблем. Населбата има 200 куќи и проектот ќе обезбеди приклучок за сите домакинства. Сите жители на населбата Горна и Долна Железничка ќе бидат опфатени, а веднаш потоа ќе можеме инфраструктурно да ги уредиме и да ги изасфалтираме сите краци и улици кои што се останати во населба Железничка. За жителите од населбата ова прашање е приоритетно, а најавата за негово скорешно решавање им е добра вест. Па би требало да се решат. Затоа што гледаме до каде веќе оде, нели тоа што го работат, многу е, не е малку, така да ќе треба долго време додека сета работа да се заврши. Кај нас тука наместено е се, ама нагоре одат некаде, така да они можат повеќе да ви кажат. Редно е, ќе направат. Мислам дека има и пари, што сме плаќале до сега, треба да се направи. Да осетеме од нашиот живот стар више, малце, поорни времења.